Само така може да спаси Македонија и себе си да се спаси. Само така. Па сеже да се земи и од Македонија да се и чисти. Прашувам за тоа. Дали им пред патрицата? Не му дозволуваме да влези во влада, бе. Ти, вие дали се свесни, бе? На како че и држава да влада? Ало? Кај се ноѓате вие? А кој според вас кој треба да формира влада? Ова не е Турција. Тој што победи на изборите. Груевски. Па да. Што за права да држава? Добро, ајде на Ахмети, ќе му дајме влада да формира. Со шиптарите. А? 80.000 гласачи ќе не заебават до цела Македонија. Ако ја предадеш во Македонија, ти успееш. Мало Морген. Така тоа, извините. Тоа во Македонија нема да се случи. Нема да му дадиме на заев. Нема. Нема. Вие сте ми познати. И нема да дозволиме да еден аболициран криминалец ја води државичкава. И ште тебе да се изгуби оваа држава. Ова може да биде Калифорнија. Зашто се питате дека може да се изгуби држава? Како за добро кајче ме ете вие. Па видите дека ги подкопал тебели тебе на оваа јадна државичка. Како? Како? Со тоа што вие знаете подобро него сите ние овде. Промена на името, најново поведување на валута со апликација албанска, двојазичноста и каде има бе во кој... А кај видовте пара? Дека... Како? Кај видовте бе? Кај видам? Ко те види бе, касто те види? Молам, јас не сум на избора, тоа е на телевизија. Вие сакате да видите, после ќе биде касно, ко ќе ви ја видите парата. Видете, и символите на војската и на полицијата. Може ти биде касно. Сега треба да се спречи тоа. Јас ве разбирам, вие сте премани. Да формираат влада. Вие треба да се борите новинарите и медиумите, не народот. Вие сте најголемите виновници, да знаете тоа. Каде ви се професориве, интелектуалци? Келма телевизија е крива. Келма е нивна на заја. Не се замарам, јас со тоа. Не ме гледај така. Ја против никого немам исто. Платеници 8 милиона евра. Против никого. Интелектуалци да се водечка класа у секој друг. Каде се бе овие академци? Спијат таму и си ги чуваат столиците? Како не бил? Каде се ми еден не се бојат? Зошто заедно сега да ви научите и зборови албански, да собрате на албанците на албански јадни кој мога? Ајде, кажете ми го тоа. А сака да тргува со них. И со државата. Па не ми треба да... Зошто јас да зборувам во мојата држава албански? Не, албанците ги зборуваат македонски по мене. Добро, не, ќе зборувате албански.